Пред фудбалската репрезентација на Македонија се два натпревари на стартот од квалификациите за Светското првенство 2026 година. Првиот меч Македонија го игра веќе в сабота против Лихтенштајн во Вадуц, а вториот ќе биде во вторник на Арената Тодор Проевски во Скопје против репрезентацијата на Велс. Македонскиот репрезентативец Јован Манев, кој е од Кочани, зборуваше за предизвиците кои ќе ги има нашата репрезентација на почетокот од квалификациите за Светското првенство, но и за тешките моменти на тага низ кои поминува тој и цела Македонија по големата трагедија која се случи во Кочани, каде животот го загубија 59 лица, а голем број на лица се хоспитализирани. Се многу тешки денови за мене и за сите нас. Изгубивме сите блиски пријатели, но знам дека тие би сакале да продолжиме и да бидеме овде, да се бориме за нашата земја, за нашата репрезентација. Ќе ни недостасуваат за секогаш и никогаш нема да бидат заборавени. И затоа, ако ми се укаже шанса и исто моите колеги, ќе го дадеме максимумот за сите нив, во чест на нив. И ова е шанса да покажеме карактер и сплотеност сите заедно и така да постигнеме резултати, најпрво за нив. Натпреварот меѓу Лихтенштајн и Македонија, кој се игра во Вадуц в сабота, ќе започне од 15 часот.